jaspaš se, davo naša zemlja, umi deca odat, što na majka ličat i na tatko svoj, makar se koj treto, štrko da go nosi. Pomisli na nas, pomisli na utre, što pomisliš na mene, pomisli na sebe, čukna i toj čas, za jedno novo utro, vreme za bebe, vreme je za bebe. Pomisli na nas, pomisli na utre, što pomisliš na mene, pomisli na sebe, čukna i toj čas, za jedno novo utro, vreme za bebe, vreme je za bebe. Јас сум Лаце Димовски од Чашка, имам 37 години, во брак сум со Весна Димовска. Имаме две дечиња, два сина, сега очекуваме трето. Јас сум Весна Димовска, 28 години, во брак сум со Аце. Имаме две дечиња, Славче, 4,5 години, Мати, 3,5 години и очекуваме трето, пак Машка. Време е за бебе. Весна ме запозна мојата сестра, таа беше незина школска другарка и почесто доаѓаше на гости во Чашка кај нас и излегување во Чашка исто дома кај нас. Така најпреми бевме пријатели, после помеѓу нас се роди една симпатија и љубов и стапиме во врска. Идев тука на гости, имам школски другарки, золовите двете ми се школски другарки. Исто имав и други другарки школски и така да се запознавме со Аце. Бевме пријатели, се дружевме. Добро сине. Кога она кога дојдеш, јас посакував да бидам постојано покрај нив во нејзина близина. Тука кога идев на гости, се запознавме со Аце. Значи ми се свиѓаше. Тргнавме да одиме. Одевме 7-8 месеци. Кога бевме на излет на 1 мај, тогаш собрав храброст да ја прашам дали има течко и кажав дека ми се свиѓа и ја прашав дали сака да ми биде девојк. Она кажа дека нема исти, не за јас ми се свиѓал. Врската беше се во ред, окей. Значи, он идеше кај мене, јас идев тука. Сметав дека Весна е та вистинската љубов и немаше потреба да губиме време и да чекаме. И се решиме за брак, да се основаме семејство. Аце ми рече дека ќе дојдам јас со моите кај тебе дома. И јас му реков првин да ги прашам моите дома. Моите дома ми рекоа дека може. Значи, дојдоа свекрв ми, свекор ми и Аце кај мене дома. Се договоривме. После подолго време, значи, во врската, ја побарав од Весна да стапиме во брак. Она го прифати тоа, се израдува, ја праша да ги каже на нејзината мајка и татко, да ги се познае дека сакаме да се земем. Они исто тоа го прифатиле. После еден месец го направиме свршокот, тоа беше во мај месец дојдоа, во јуни месец свршокот го направивме и во октомври месец, на 25 октомври, свадбата ја направивме. Одлуката за да стапиме во брак е донесе бидејќи моите брати и сестри ми, кои се помали од мене, имаа засновано семејство. Јас сум најстара. Уште не бев женат. Во тие моменти кога го видов тестот, дека покажа позитивно, значи многу бев возбудена, се израдував и им кажавме на домашните, на моите им кажавме, сите бевме среќни и
продолжи, значи бременоста си ја контролира секој месец? Кога прв пат Весна остана бремена, кога ми пренесе веста, јас бев пресреќен и радосен дека ќе бидам татко за прв пат. И кога се роди, бев малку испушен, бидејќи децето беше малечко, ми беше страв да го земам, но за неколку недели, 2-3 недели, се навикнав и можев да го земам и помагав на Весна. Да, не се опишуваат тие чувства, значи се што поминало, како сум поминала на поредје, како болките сум ги, се се заборава. Кој ќе го видиш, се е окей. Павче го носи името на мојот татко. Тој како дете, на почеток беше мирен, но подоцна беше малку палав, плачеше, сакаше ноќто врација да биде, да го шеташ. Не сакаше да седи мирен, ноќто беше да биде во движење. Добро беше, добро се снојдјавме, имав помош од сите крвами, од сите дома имав помош многу, сите ми помагаа. Како прво бебе, добро се снајдјав, значи немав некои потешкоти. Време е за бебе. Што второ за дете, значи не беше планирано, така испадна по-брзо, значи разлика се 13 месеци. Не знаев дека сум останата бремена. Купивме тест исто. Проверивме која испадна исто позитивен тестот. Малце ми беше тешко затоа што многу набрзо и ми беше страв, не знаев како ќе се одгледуваат децата. Меѓутоа се беше во ред. Истата поддршка од домашните ја имав исто, ми помага. Вториот пат кога остана бремена бевме по-словани, бидејќи бевме запознати со проблемите и работите. И бевме по-ословодени со за мате. Кога се роди мате, значи сепак ако меѓутоа претходно кога дознав се плашев, ама кога се роди, значи се беше во ред. Бидејќи разликата е мала, немаше проблеми. Бија ностоп се заедно, не можат еден без друг, кај едниот тамо и другиот. Мате е по темпераментен, значи во се. Славче и Славче. Супер, значи нема никаков проблем и со него. Мате беше помирен, а тој е по ностоп во движење, не седи. Ностоп сака да се движи, да шета, да игра. Славче проводи на година и пол. Матеј ќе проводи на 10 месеци. Значи Матеј беше попргав, пожилов беше. Славче беше за разлика од него потромаво детенце. Приврзани се повеќе кон мене. Кога сум дома не можам да испанам. Кај додам, они се со мене. Не ме пуштат да сам никак. Заедно да учествам во нивните игри. Да играме, да гледаме телевизија, играње на компјутер. Најше сакаат да се кријат, па да ги барам, па ја да се скријам, па они да ме барат и така. Време е за бебе. Еви нагоре, врлеј. Ева вака, навака, уја. Ева вака, Хајде, Марукчето. Плезго. Павче, оди вамо. Оди вамо. Павче, јела вамо. Хајде, матете. Хајде, де. Хајде, оди вака, преви ги. Да ги чистиме. Па ќе правиме салата после. Ракија ќе му дадеш на дедо? Да. Така. Ева, ракија ќе ми даде. Дој. Хајде, овие вака. Плеви ги овие. Хајде, Славче. И ти, така. Тигни. Ајде па Марува, че ракија ќе пиеме после, ќе дојде вујко ти и Марува. Ето, китчето земи го там. Ето, тоа. Ево. И чисти го там. Ето, ајде мате ти, ајде чисти ти. Ајде, чисти ти. Земи го, врла го на страна. Ето тука. Салата рече.
дедо ќе пиеме раки. Раки ќе пиеме, хајде. Хајде на вака. Хајде. Уште. Матеј, одивам. Одивам. Хајдите, корни. Е така, ви. Како ме слушаат мене? Со внуците вака се шетам само по башата, ми помагаат. Дај на дедо цигари, дај во мотиче, бргу се меракли. А, испанам, баше и одма ти ја помене. Корнат, надујат, казат нешто, растурат и нучене се. Две, вој слабше, вој мате. Доли идат кај нас, ние доле седи. Горе си носери, ностоп коли, трчат, радујат, клопаат. Де горе испанам, де доле влези. Жена вика, запори, како да твори, дека ги кај тие, дучи. И ностоп кај нас. Фрли ги, дајде. Фрли ги таму, таму на крајат така. Ајде, дрвша, сепаме одма и тие, идат. Дрва зимаат на баба да ги запалим огин човека. И носат, хајде. Брзо, баба ти. Брзо. Трчај, батко ти, тега батко ти. Так, хајде. Опа, хајде, са ќе ми ќе ручваме. Дај рачето, дај. Так, хајде. Ај, раката ево. Мако, не ќе што... Време е за бебе. Вече јас потекнув од семејство со 4 деца. Имам еден брат и две сестри, близначки, исто и Весна и од тројца. Татко ми биле 6 деца, мајка ми 5. Така да ние се решиме на трето дете. По прво, ние сме си голема фамилија. Јас имам 4 деца, две ќерки, два сина. И учени сме си. Од сите имам по две внуци. Е, сега вој шо е, чекаме трето внуче, најстаре, ама најпосле се ожени. Имаме две внучиња и од него сега чекаме трето. Си се запознава, се зедова. Прво внуче, па Славче ни се роди, еве го, ела Славче. Па многу ни беше меракот и на дедо му името го ставија, Славче. Ајде, па и Мате, сега за трето чекаме и тоа е најголема радост. Трето внуче, од сите 9 внуци ќе има. Повише внуци, повише радост. Радост е у децата, во внуците. За третата бременост одлучивме значи дека сакам да бидам бреме, трета бременост, а мажот ми повеќе сакаше, јас не, меѓутоа ме убеди. И останав бремена, отидов на гинеколог, пошто знаев дека сум бремена, тест не купувавме, отидов на гинеколог, која ми кажа дека сум бремена. Исто многу бев среќна, може да кажам дури посреќна и од претходните две бременности. Си дојдовме дома, им кажавме дома на родителите и на моите и на неговите. Сите беа среќни. Се во ред беше бременоста, значи во најдобар ред се одвиваше, значи се беше окей, немав проблеми со бременоста. 9 месеци. Бидете богатството на ево дечиња. На гинеколог се ги следев исто бременостите, значи секој бременоста секој месец се следев, докторот значи од почеток до последно кажуваше дека ќе биде машко. И се надеваме како што кажа докторот дека така ќе биде, нека биде здраво и живо, какви ќе биде, така. Кој ќе се повише деца? Повеќе слобода си имаат, едно со друго си се гледа, си се осеќа послободни, а едно да е, кој ќе израсне, си се осеќа осамено. Ама они кога си се три, друго е послободно. Децата кои ќе одраснат, послободни си се осеќаат кога се повише. Не рекле джабе, земи едно дрвце, ќе го прекршиш. Ама земи 4 соединики, не можеш да ги прекршиш, значи 4 кога се по-јаки се, по-слободни си се осеќаат самите деца. По-споени. Време е за бебе. Добар ден, Весна. Како сме денеска? Добри. Добри. Да. Дали цицате? Да.
Сестрица бебето? Да. Добро. Денеска сте спремни за дома. Да. Така? Както ќе кажете вие, така? Да, ќе си каже педиатър. За разлика од првиот и вториот пораги, си поминав супер. Нормално се породив. И се беше вред и со мен и со бебето. Добро, важна си, добра, задоволна си. Да. Вој пат машко, 3,720 кг, нели големо бебенце. За разлика од другите деца, поголемо се роди со килажето. Значи, весне, денеска ќе си одите дома и да ти објаснам се што ти е потребно, нели препораките, што треба да ги добиеш. Знаеш, слободно доење. Тоа е најважно, нели, доењето е најважно. Кои се предностите ги знаеш, начинот и техниката ти се објаснети доека беше, доека лежеше на оделение на папчето со спирт 70%, нели, на вата натопено на со спирт 70% околу папчето и на него ќе си направиш една дезинфекција. Од кога тоа си го направила, нели? Си го со широко повиткување. Широко повиткување, тоа значи дека не. Памперс, тетра, присвртено со шведска, нели? Биде тоа широко повиткување. Потоа да ти си отидеш на контрола во првата недела кај педијатар. Откога си го донесваме дома Леон, децата многу беа среќни, радосни, исто и ние. Цело време беа околу него, значи, го бацуваат, го галат, поглед од него, тргнуваат од него. Многу го сакаме, само тоа го викаат нон-стоп. Додека не сме беше во болница, Славче и мате чува каде е мама, каде е мама. Му кажа дека отиде да го... Лео. Кој им кажав дека ќе одиме да го земеме бебето, беа пресрещни. Отидохме в болница заедно со Славчи и со мате да ги земеме и да го земеме и Лео. Тие беа многу радосни, исто и јас. Беш пресрещен што сум татко по трети пат. Многу ми помагаат, значи, кога го бањам, ќе ми донесат се што треба, марамчиња, павличева, шампонче. Сето тоа што треба. Го гледаат како го бањам во коритото. Исто и они сакаат да се бањаат у корито, значи ако се поголеми, се радуваат многу. Кога прв пат го взема во раце, ме обзема емоции. Имав и дори солзи на очите, солзи на доснес. Го шетаме бебето, значи во колечка, Славче и мати, си го
си го буткато количката, значи одиме на Лулашки, се шетаме. Па нема ништо по-лого кога за прв път ќе си взимеш своето деце во раце. Леон, многу голема радост не е во куќата, значи многу, многу сме среќни сите. Кога го донесохме Леон дома, грижата за мате и Славче ја преземав јас. Повеќе ги шетам надвор на Лулашки. Јуќе ностоп го задеват, Леон сака да си играт, а тој е уште малечок. Сега? Ма баба е? Не. Е, како не? Не. Не ми го взима се. Ще ти го взимам, кај ми врати. Не, баба си го взима и моје ќе биде. Нема. Како нема, внуче ми е? Моје е. Ќе го гледаме, ќе го бањаме, ќе порасне голем. Па ќе го жениме, па ќе играме на садбата. Баба танци ќе води. Дедо ти до баба. Шо ви е, Леонче? Шо ви е, бабе? Братче? Много го сакате? Ќе си играте сите тројца, ќе уносите центарот на Лулашки. Шо водите за рака, дедо ти ќе ве шета. Јакова ми викале мајка ми, внуци ве се помиле, викам, може ли од моево тебе да ти биде како баба помило? Еј, сега кога дочека внуци, сега стварно видов дека стварно биле помили. Втор цвет е тоа. Опа! Опа! Уште ли он да ви го дара? Ајде, гушнете. Беде. Па се снојаме лесно и со три деца, не е нешто потешко. Видите, Славче и Матвеќе веќе поголеме, 4,5-3,5 години. Многу си го сакаат Леон. Мати многу го бацува, го гушка. Животот со три деца воопшто не е тежок. Сакам јас да ги израснам во добри личности. Јас, Леон кога се роди, значи ми се јавија на телефон, ми дадоа три имиња кумовите да си одбирам кои ги сакам. Јас ги прашав, они ми рекоа кој го сакам име, јас им реков кој ќе го крсти, значи они ми рекоа дека Бојана, значи помалото девојче на кумовите дека ќе го крштева, и јас и реков, значи она Желба. Не знам сине таму во соба. Кое име го сака, значи незина Желба, тоа да го стави. И она ме праша, тетко Весно, ти кое сакаш? Јас си реков, не ти кое сакаш, значи она го одбра Леон, ме праша дали ми се свиѓа, и јас си реков да. Така да, на почеток од малце ни беше потешко дека го свикнеме имево, меѓутоа сега ни е супер, значи многу ми се свиѓа името. Леонче, Леонче, на тато убав. Да во наша земја уми деца одат, што на мајка личат и на татко свој, макар секој трето штрко да го носи, штрко да го носи. Помисли на нас, помисли на утре, што помислиш на мене, помисли на себе, чукна и тој час за едно ново утро, време за бебе. Едно